Почитувани гледачи, добро вечер, добро дојдовте во уште еден серијал емисија посветена на локалните избори кои што ќе се одржат на 15 октомври. Кампањата влезе во последната недела откако започна, реториката на сите кандидати за градоначалници се заострува, секојдневно се на терен, на митинзи, на средби со граѓаните, ја презентираат својата програма со која што бараат нивен глас. Во претходната емисија, односно во првата емисија посветена за локалните избори, како гостин го имавме кандидатот за градоначалник на Крива Паланка од редовите на Социјалдемократскиот сојуз Боријанчо Мицевски, а вечерва во студиото на К3 телевизија неговиот против кандидат од редовите на коалицијата за подобра Македонија предводена од ВМРО-ДПМНЕ, кој што и се уште актуелен градоначалник и по трет пат ја бара поддршката од кривопаланчани за да стане градоначалник. Добро вечер за Арсенчо Алексовски. Добро вечер и поздрав до гледачите на К3 телевизија. Господин Алексовски, еве, ние стартувавме со серијалот емисии посветени на локалните избори. Како наш втор гостин, односно како кандидат кој што учествува на овие локални избори за Крива Паланка, накратко да ги запознаеме сите гледачи од Североистокот, кој е всушност Арсенчо Алексовски, нешто повеќе за вашето семејство, од каде потегнувате и за професионалните работни обврски. Арсенчо Алексовски е граѓанин Крива Паланка. Мојот татко беше свештеник, мајка ми домаќинка, инаку оженет, татко на три деца. Предходно приватен бизнисмен, од до 90-та година работе во Македонски шуми, односно тогашното шумско стопанство во Крива Паланка. Потоа до 94-та бев инспектор во МВР. Од 94-та до 2005-та во Траншпет, Комерс во Скопје. А од 2005-та реков, а од 2005-та имам собствена фирма Траншпет Трейд, која работи и екзистира и денеска. Така. В кампањата веќе започна, споменав јас на почетокот, веќе влегува во последната недела пред одржување на изборите на 15 октомври. Вие секојдневно сте на терен, на средби со граѓаните, ја презентирате вашата програма. Како сте задоволни од тоа како тече кампањата? Имаме ли фер избор на кампања? И моето второ подпрашање е, кое е вашето мислење за вашиот против кандидат Боријанчо Мицевски? Па јас ќе почнам од првото, значи од второто подпрашање. Моето мислење за Боријанчо Мицевски е нормално со граѓани, секој има право да се кандидира. Јас го почитувам, тој беше член на Советот на Обштина Крива Паланка. Ние сме со граѓани кои немаме ништо лошо меѓу себе и секој има право и одиме со тоа нека подобри подобриот. Нека победи подобриот. Во однос на кампањата, еве, како и нашите политички противници, така и ние, се обидуваме да ги посетиме сите семејства, се обидуваме да влеземе во секој дом, да направиме трибини со граѓани, да разговараме во врска со она што е нивната потреба, но и во врска со она што сме направили. Инаку, како политичка партија и јас како актуелен градоначалник, за сите овие мои изборни кампањи, кога било, сме излегувале со своја програма. Так. И ова година, еве, излеговме со програма, у која програма се наведени сите проекти кои предвидуваме да се изградат во наредниот период. Оваа програма всушност ќе биде водилка за изградбата на Крива Паланка во наредниот период и доста проекти кои можеби нема да бидат тука, но ќе произлезат од потребите, накнади од граѓаните кои ќе ги барат, повторно ќе ги направиме. На крајот на мандатот излегуваме со очи. Така, вие споменавте на почетокот кога започне изборната кампања дека поддршка за трет мандат барате од граѓаните, односно барате доверба врз основа на тоа што имате направено и токму во овој отчет споменувате дека има многу проекти и мерки кои што не биле офатени во претходните мандати, но на тоа дека се проблеми на граѓаните се изреализирани. Да, па баш тоа и сакам да кажам, како сериозна политичка партија и како сериозен политичар, излегувам со очет пред граѓаните да им кажам што сме направиле со парите со кои сме располагали. Тоа сепак се пари на граѓаните и тие треба да знаат каде се потрошени нивните пари. Излегуваме со очет во кој кажуваме се што е направено во изминатиот период и баш во отчетот се наведени проектите кои не биле претходно во програмата, во претходната програма,
но произлегле од потребите на граѓаните. Ние може би сме направиле превид, но ете, потоа сме виделе дека тука на вистина треба да се направи пат, треба да се направи канализација или нешто стично, и тоа сме го направиле. Не сме го... Самата програма, значи, ние ја правиме на основа на барањата на граѓаните. Обштината има денови на идеи. Така да секој граѓанин од Крива Паланка и од обштината зборам, може да дојде во тие денови на идеи да даде своја идеја што е тоа што тој смета дека е потребно во неговата населба, во неговото село, во неговата околина или па во суштина за целиот град. Тие идеи ги разледуваме и на основа на тие идеи ја изготвуваме програмата. Она што е оправдано и што е навистина возможно да се направи, тоа го правиме. Ние не правиме некои проекти да ветуваме се и се што и она што може да се направи, тоа што не може. Не ветуваме проекти, например, кои се невозможни да се направат. Луѓето тоа го ценат, луѓето не може да ги излажеш дека ќе направи Шафилова кула во Крива Паланка и сега еде сите ќе гласаат за неа. Тоа го гледаме на спротивната страна, дека такво нешто се прави, се ветува се и се што. Зашто конкретно мислите дека ветуваат се и се што? Па еве, например, јас ќе ви кажем еден конкретен пример. Отишне во село Конопници и ветеле на селска река дека ќе направат брана. Ние како сериозна партија, јас како сериозен градоначалник, тој проблем го разгледав. Така? Имено тие истите во 2005 година со тој градоначалник го ветуваа тој проект како брана. Јас го испитав тоа преку реномирана куќа која е создадена за тоа, со која вклучи експерти и од градежен факултет и од секаде. Луѓето беа еден месец и го испитуваа теренот за селска брана. И на крајот донесува заклучок, кога се документи кои се достапни на сите, и на крајот донесува заклучок и вика: посочените профили, профил 1 и 2 на селска река во село Конопница, општина Крива Паланка, не се економски оправдани за изградба на мала акумулација од аспект на топографски услови заради следното. И па ги наведува сите услови што... Значи, неизводливо е. Ние нема да правиме промашена инвестиција. Ти одат во Конопница, ќе ви правиме брана на селска река, ќе... Знаете, убаво звучи за луѓето кои ќе слушаат дека ќе се прави брана, еве ќе добијат. Ама дали е тоа изводливо, дали е тоа нормално, дали треба така? Еве слушам, ветуваат дека во Крива Паланка ќе се направи некоја подземна инфраструктура, подземен пат во централното градско подземна подреш. Собраќаница. Подземна собраќаница. Истата таа работа ние испитавме претходно. Значи, сите главни водови што се од високонапонски кабли, од канализации, водоводи, главни водоводни мрежи поминуваат тука. Так. Значи, самото изместување на тие водови прво е многу отежнато и да речеме невозможно. А втора работа, тоа изместување би коштало некаде околу 3 милиони евра. А изградбата на тој дел е 17 милиона евра. А сега проценете за 20 милиона евра, 20 и неколку милиона евра, ние во Крива Паланка може да ги асфалтираме сите улици, може да направиме се и се што ќе добиеме со ова. Едно, и второ, на тој дел се спуштаме под нивото на Крива река, значи тој дел ќе биде секогаш во вода. Ќе се потребни многу изолации и слични работи. И мислам дека тоа убаво звучи. За секој што ќе го слуша и да се направи тој дел у Паланка, подземна собраќајница, колку ќе биде. И јас сум го размислил тоа. Но тоа е невозможно, барем сега за сега. Зборувајќи во нашите економски услови, дали тоа финансиски не е возможно? Средствата кои ги имаме ние, па откаде тие средства прво ќе дадат? Откаде ќе земаме такви средства? Не знам на кој начин. Значи, сепак, мора да зборуваме за проекти, за она што ќе го направиме и да имаме однапред направено финансиска конструкција, како ќе го платиме и дали ќе го платиме тоа. Дали ќе го платиме? Имено, јас би рекол дека, еве, јас општина Крива Паланка 2009 година, кога дојдов за градоначалник, ја затекол со долг од 650.000 евра. Тоа се 39 милиони денари, што за Крива Паланка е огромна сума на пари. Огромна сума на пари. А 2013 година, кога го бора вториот мандат,
успеа да го намалам долгот на 15 милиони евра. Ја не знам дека ќе бидам избран, но сепак на градоначалникот, односно еве на мене, го намалува. Инаку од 90-та година секој градоначалник како доаѓал го зголемувал долгот и на другиот му го дуплирал, дуплирал, дуплирал и овој на мене ми остави со 39 милиона евра. 2013-та, како што реков, го намалив на 15, а сега општината е ликвидна. Значи, општината нема долгови. И јас се гордиам со тоа што еве ја оставам општи, јас сум единствен градоначалник до сега од како Крива Паланка од 90-та година од осамосвојувањето на Навака, не го зголемил долгот на наредниот градоначалник што ќе остане. Без разлика дали ја ќе бидам, дали ќе биде Боријанчо и така натаму. Значи, сум се грижал да се работи домакински и сето тоа. И друго, сите проекти кои се направени во ова време, додека сум ја градоначалник, сите се платени. Во 2009 година СДСМ се фалеше со проектот за изградба на централната главната улица во центарот на град. Точно тие ја направија таа улица, но ми оставија јас да ја плаќам. Не ја платија. И тоа е несериозно работење. А јас викам, општината е ликвидна и сите проекти што се направени, се платени. И сметам дека тоа е домакинско работење и така треба да се работи. Така, на почетокот на изборната кампања, вие се соочивте со една кривична пријава која што беше упатена до вас и ја нарековте политичка хајка. Еве, имате простор да им објасните конкретно на сите оние кои што не следат за каква кривична пријава ве товарат. Видете, јас се изненадив прво што кривичната пријава не ја добив, го добив соопштение. Така. Во кое се наведува дека е поднесена кривична пријава против мене, против директорот на школата и против председателот на Советот на Обштина Крива Паланка заради превоз на ученици. Се работи за неколку ромчиња и неколку наши деца, тоа се социјални случаи. Според законот, значи, за образование, децата се возат доколку нивниот дом е оддалечен од училиштето повеќе од 2 километри. Значи, секој родител дава писмена изјава под морална, материјална и кривична одговорност дека неговиот дом е оддалечен повеќе од 2 километри. И со тоа стекнува право неговото дете да се вози. Овие неколку деца, значи, биле оддалечени 1950, 1900, 1920. Се работи за многу мала, бројка. Сега замислите како вие ќе се осеќате доколку вашето дете е оддалечено 1950, а она на комшијата 2050. И тоа ќе го земе школскиот автобус, односно комбе или такси, било што, и ќе помине покрај вашето дете, нема да го земе. Тоа е ниска работа и мислам дека треба да ги надминеме тие. Ова кривична пријава, барем да беше доставена и да биде подпишена, да можем и јас да му поднесам кривична пријава на тој што ја напишал, затоа што јас како градоначалник не сум должен да мерам кој од домот до школото кој колку има. Значи, да ми ја достават, јас да му поднесам на тој инспектор кој е направил, јас сакам да му да се го заштитам своето достоинство. А ова е веќе, ова се граничи со бедност, ова е беда. Да се пуштаат вакви кривични пријави без предмет. Доаѓаат инспектори ниту најавени, ниту ништо, влегуваат во гимназија, взимат пантлика, мерат, замислите, инспектори од полиција мерат во гимназиската сала колку ја, никој не знае што работат, како работат. Без да се најават, без да... Вие немавте никакво известување? Ама апсолутно никакво известување, ниту јас, ниту директорката на гимназијата. Пред три дена во петок, доаѓа финансиска полиција кај мене четворица, се престуваат без налог, без ништо. Да ни ги дадете сите предмети, четири предмети за четири, чекате ме луѓе, одговорното лице кој ги води јавните набавки е заменик председател на изборна комисија во Ранковци. Ама вие мора да ги, како ја ќе ти ги дадам кога тој таа треба да ви ги даде. Так. Тие документи се кај незе. И на крајот се договоривме да им ги скопираме без налог, без ништо, само ми се представија со една обична значка. Вакво нешто немало во она Срекина Нова 49. Вакво нешто немало во информбирото. Ако ова демократија, и ако ова таа демократија што кажува, тоа е мизерија.
Мислам, за да се дојде до власт, за да се употребува се и се што, кое е нивото на еден министер за труд и социјална политика, Мила Царовска, да дојде во Крива Паланка, во социјалната зграда, и да иде од стан во стан и да кажува да се гласа за СДСМ, затоа што ако не гласаат, или ќе им биде у кинато нешто, ќе ме мола, па зошто не дојде предходникот на Мила Царовска да направи у Паланка за времето додека беа на власт да направи социјална зграда? Е сега, на направената социјална зграда, на луѓето кои се вселени, таму ќе им кажува дека треба да гласат за СДСМ. Сепак, правото на глас е... Апсолутно. Доаѓа министерот Оливер Спасовски вчера во Крива Паланка, во село Конопница. Одат, завчера, мислам, сабота и неда, не е бит, одат во селото и кажуваат, па јас Конопница ја асфалтирав целата Конопница. Еве, нека проценат моите сограѓани, дали Конопница, не, дали некогаш повеќе била асфалтирана од сега. Направив и тениско игралиште, ово повеќе наменско игралиште во Конопница и се. Доаѓа се, тоа не е ништо, тоа вака, зборувајте луѓе, но еден министер да се занимава со такви работи, еден министер да се занимава со подметување на кривични пријави од овој тип, тоа е најблаго кажено бедно. Мислам, сепак, ние сме луѓе кои треба да си го задржиме достоинството. 15-ти ќе помине. Поготово ние во Крива Паланка сме сограѓани кои се гледаме често. Така, то сепак овие тоа е траги остануваат. Не може мене некој да ми кажува и што е и што не, или да пишуваат по социјалните мрежи и што е и што не, и после ќе се гледаме како пријатели или како непријатели. Мислам дека изборите се момент на кој граѓаните треба да одлучат кој треба да ги, и кој според нив е подобриот што треба да ги буде. Дали јас или Боријанчо, јас немам ништо против, и Преска кажа, ништо против тоа. Јас сум се докажал во изминатите 8 години како добар градоначалник, затоа ме избрале повтор пат. И сметат дека успешно сум ја водел општината. Сум се докажал и како добар бизнисмен, моите фирми работат добро. За разлика од мене, јас ќе речам, според мене, мојот против кандидат е приправник. Он, освен во таа невладина организација, негова во Крато, не мора работено ништо друго. Кој е менеджерството од негова страна, за да, поготово ние у Крива Паланка не сме видели некој проект што еве да се види нешто, да се направи. Но сепак, тој си има право да си се кандидира, да каже дека еве ќе научи да менеджира, еве ќе научи тоа да го направи, но општината не е нешто на кое треба да се вежба некој. Општината не е нешто на кое треба да се учи. Значи, за вежбање, за учење има каде и што. А ние имаме еден град од 21.000 жители, кој град треба да се развива, кој град, на луѓето им требаат улици, патишта, водоводи, канализациони системи. Значи, треба да го разубавиме градот, треба да направиме, да биде пристојно место за живење Крива Паланка. И тоа е мојата цел. Така, пред да преминеме на тоа со какви проекти настапувате на овие локални избори, за еден проблем кој што исто така ја обележа изборната кампања, дали ќе има огревно дрво за оние институции за кои што вие велевте дека поради одредена незаинтересираност на Министерството за шумарство останале без огревно дрво, сепак еве грејната сезона започна? А видете, јас неодговорно тврдам. Доколку јас не излегов на пресконференција, децата ќе мрзне во школите. Значи, ние распишавме еден оглас на 1 август, еден на 20 август, јавна набавка на 20 август, на 15 септември. Никој не се јавил. Баравме, не може да обезбедат документи. Замислете, македонски шуми не може, не упатуваат, барајте приватни фирми да ви донесат. Замислете, од Крива Паланка нон-стоп излегува огромно дрво. Нон-стоп излегува. Ние бараме да ни дадат огромно дрво за училиштата, за противпожарната служба, за градинките. Не можеме, немаме наредба. Не можеме, не. Тоа се одговорите што ги слушав од тоа. И ја им реков, ќе излезам на пресконференција и ќе кажам дека децата ќе треба да си носат по 2-3 дрвца у школа за да се греат. Ова на што личи? И тогаш направија нешто, после
она моја пресконференција и еве сега се јавија и да се надеваме дека ќе ги снабдат дрвото. Така, сепак... Ние може да водиме политика, колку сакаме. Ние може да се надпреваруваме дали кој да биде градоначелник, кој совет. Но да ги оставиме децата, да ги оставиме да имаат услови да учат затоа што таму учат и мои, и ваши, и мислам, и децата на, на кандидатот за градоначелник, на советници, на сите. Не смееме тука да се препукуваме. Децата не смеат да бидат предмет на препукување. Така, за кратко ги споменавте советниците. Може ли еве накратко за тоа од какви луѓе е составена советничката листа на советници за Советот на Општина Крива Паланка? Па видете, ние како совет еве функциониравме во претходниот мандат добро и ВМРО-ДПМН секогаш давал добри кандидати и овој пат. Дали има промени? Има промени во луѓето, но во квалитетот нема промени. Так. Сепак тоа се квалитетни луѓе кои се надевам дека ќе застанат, кои седнат на столот каде што е местото за советниците, ќе се поддржуваат проектите, ќе се предлагаат нови проекти, ќе работиме во интерес на општината. Сметам дека тие луѓе имаат капацитет за тоа, можат и треба да бидат избрани од граѓаните на Крива Паланка. Како приоритетен проект кој што и вашиот против кандидат го ветува за Крива Паланка е гасификација на градот. Еве сега да ја решиме дилемата. Чиј проект е гасификацијата за Крива Паланка? Видете. Вие велите дека е ваш проект, тој вели дека е нивен проект. Тој може да вели дека е нивен проект. Јас како градоначелник во мојот мандат ги направив сите комплетни документи за тоа. Од изведен проект, од елаборат за заштита на животна средина, за пожари, за ово. Значи, ние имаме олка вкуп документи и сме во фаза на завршеток на тој проект. Мислам, не во фаза, сме завршили со комплетната документација за изградба на гасификација. А дури и кога купувавме возила за комуналец, возилата што ги земавме двете, најголема моја иницијатива за взимање на тие возила беше за да почне да се гради таа гасификациона мрежа во Крива Паланка. Па сега вие проценете, јас сум направил и проекти и се и сум дошол до една фаза на реализација на тој проект. Е сега тие викат нивен проект. Нека биде нивен, важно да се направи гасификацијата, но не по теркот како што ги има Куманово и како што ги има Струмица. Куманово газ работи со загуба. Тоа е факт. Ние мораме да ја чекаме државната стратегија. Македонија е мала држава и мора да има стратегија за гасификација на цела држава, а не ќе правиме Крива Паланка ќе се гасифицира, па Кратово, па Ранковце. Мораме да ја чекаме државната стратегија да видиме како ќе настапиме како држава. Дали ќе имаме јавно приватно партнерство на цела држава, дали ќе имаме јавно приватно партнерство по општини или ќе се оди со еве како што кажав комуналец да почне да го работи. Значи, мора да не можеме секој кој утрн, кој влог. Мора да имам. Во Струмица се носи компримиран газ. Од тоа најголем кјар, знаете ли кој има? Оној што го носи газот. Фирмата што го носи газот. Тој, единствено таа не е у загуба. Објективно кажено, може би, има некоја разлика помеѓу грејањето на збран за Струмица, на газ и на нафта, но сепак таа разлика не е како што е газот кој иде преку цевковод. Така, сепак овој проект ќе биде без разлика кој ќе успее да го реализира и ќе го реализира. Идниот градоначалник на Крива Паланка, дали вие или вашиот против кандидат е добре дојден да, за граѓаните, секако еден позитивен проект, но проблем на 21. век не треба да биде водоснабдување. И вие се залагате за еден проект кој што ќе го реши водоснабдувањето во село Конопница, токму селото кое што споменавте дека изградивте многу што, а во новата програма ведувате и решавање на проблемот со водоснабдување. Видете, откако јас знам за мене, проблемот со водоснабдување било проблем на високите зони во Крива Паланка. Така. Јас сум горд што успеав во минатиот период да го решам тој проблем. Имавме оваа година многу сушно лето. Граѓаните не осетија проблем со водоснабдување. И тоа е добро, и така треба да работиме. Е сега, втората фаза за овој проект е поврзување од резерварот во населба Илинден до село Конопница со тој резервар, сублимирање на сите тие водоводи што ги има во селото
затоа што во село Конопници има неколку водови, сублимирање, правење студија. Ние веќе го правиме проектот за тоа. Проектот за водоводот во село Конопница е во фаза на изготвување, значи ние работиме на тоа. Не се занесуваме да правиме од акумулација некоја ќе правиме или нешто слично. Значи, правиме она што е реално. Ги собираме водоводите од село Конопница кои ги имаат заедно со овој водовод и да имаат нормална вода. А нашите политички противници одале по селата и викат, ние ќе ви решиме водата. А видете, најголем проблем во селските средини, во помалите средини, е тоа што тие водоводи се правени со учество на граѓаните или некоја донација и така. И сега граѓаните тој водовод го осеќаат како свој. Што е лоша страна тука? Прво, лоша страна е што никој не се грижи за тој водовод. Второ, лоша страна е што тој водовод воопшто не се испитува дали е бактериолошки исправен или не е исправен. Јас се обидав со неколку граѓани од неколку села да разговараме и да се обидеме да ги преземе водоводите, комуналното предпријатие, тие селските водоводи, да ги преземе. Луѓето мислат дека, еве, комуналец ќе се збогати, ќе земе. А, искрено кажено, од друга страна, комуналец нема интерес да ги земе, затоа што ќе има многу повеќе трошоци, него што ќе има издатоци. Еве, да, проста работа, да речеме, во едно село, ако има 40 домакинства, по 500 денари да дават, под предпоставка, од домакинство, тоа се 20.000 денари. За 20.000 денари само хлорирањето и човекот што треба да отиде да ги посети, не се исплати. Но сепак не можеме да размислуваме така, сакаме да ги преземеме водоводите, да имаме контролирано користење на водата. Затоа што таму има и огромни проблеми помеѓу самото население. Оние што се во понискиот дел на водоводниот систем, тие пуштаат вода неконтролирано, си вадат и ливади, и бавчи се, додека овие горе што се, веќе нема притисок и тие немаат вода. И тоа ја до проблеми кавги меѓу луѓето. Тоа треба да го решиме единствено на тој начин. За да може да дојдеме до тоа, треба 51% од местното население да се согласи да го даде водоводот на комуналното. Доколку не се согласи, ние немаме ингеренција, ние на сила не можеме да го земеме. Значи, тоа е вистинскиот одговор и тоа е вистината за преземањето на водоводите. Другото што зборат, ние ќе го земиме и ќе решиме, тоа се како ќе го земеш? Еве, ако луѓето не дават, како ќе го земеш водоводот? Не сакаат, просто речено, и на неколку села правевме така. Не сакаме да плаќаме и готово. И нема се тепаме, нема и така. Им го на сила зимаме на луѓето водоводот. Така. Подобрување на безбедноста на сите учесници во сообраќај одветувате и вие како кандидат за градоначалник во вашата програма новата ера започнува, предвидувате изградба на тротоари низ централното градско подрачје со кое што пред секи е безбедни подобрите безбедноста на пешаците. Видете, во Крија Паланка тротоарите, откако се направени, откако е направена градската улица, не е обрнато никакво внимание. И јас направив проект, значи, за изграда на тротоари од влезот на Крива Паланка, на петлјата, до мотелот Македонија. Значи, имаме проект, готов е проектот, само тој дел ќе го решаваме по фази. Она што сакав да го задржа малку, решавањето на овој проект, е да почнеме со гасификацијата на Крива Паланка. Затоа што баш гасификационните цевки ќе поминуваат врз под тротоарите. И сега да не правиме два пати истата работа, туку да ги скопаме прво да ги ставиме цевките, а потоа да си ги направиме тротоарите онака како што треба и онака како што е редо. Да два пати за истата работа да не плаќаме. Најголемиот проблем во Крива Паланка е што ние сме таква местоположба што имаме многу малку слободни површини во градот за паркинзи, за... Јас себе се трудев и успев да направиме неколку паркинг простори во Крива Паланка, позади кај новата автобуска станица. Еве сега после исключувањето, така наречениот Шанин мост, тука направивме исто. Кај пензионерскиот дом, уште на неколку места, кај пензионерското. И уште на неколку места направивме така, по површини, кои реално опфаќаат
вкупно над 130 возила да се плаќа, да се паркира. Тоа е нова, тоа се нови површини. А од друга страна, со тоа што направивме едносмерност на улица, на централна, на главната улица во централниот дел на Крива Паланка, и тука се создаваа некои услови за паркинг, но реално ние имаме проблем со тоа што немаме површини. А оние катни гаражи во Крива Паланка, искрено кажено, немаме простор за такво, но доколку се изнајде, и тоа е добра работа. А за она, тие метални што се на два спрата, тоа е многу скапа инвестиција и мислам дека подобро да видиме, да откриеме уште некои површини, него така да работи. Така, колку реално е потребно да има паркинг простор за да се обезбеди паркинг простор за сите учесници во сообраќајот? Видете, најголемиот проблем кај нас во Крива Паланка е што сите ние сакаме да излеземе од дома до кафичот кај што ќе седиме, иако сме одалечени 300 метра таму, да го паркираме своето возило точно пред кафичот, да се напиеме кафе и да направиме проблем, да направиме тоа може еве јас ќе видам самокритичен и јас го правам и сите други го прават. И имаме површини еве како што реков, просторот што е кај автобуската станица е доста голем простор каде што може да паркираат возила и да дојдат да се види. Но таков ни е менталитетот на луѓето, таквим сме, може би ќе се научиме со тек на времето и да се паркираме понастрана, да поминеме неколку стотини метри повеќе за да дојдеме таму каде што сакаме. Но во секој случај сметам дека ќе доколку еве бидам избран по трет пат за градоначалник, ќе се борам за секоја слободна површина да биде направена асфалтирана. Нема да правиме узорни решенија дека ќе биде тоа над речното корито на Дурачка река или нешто слично, затоа што доколку дотече реката, тоа што ќе биде катастрофа за градот. Тоа а јас сум бил мал и се сеќавам што стана кога еднаш дотече крива реката, а знам да дотече ова Дурачки, па и Дурачки крива река. Така да, речното корито ќе го оставиме да се користи онака како што го користиме. Сакам да го продолжиме миньор коритото во централниот дел на градот, да го разубавиме градот, да продолжиме пешачките и велосипедските патеки во градот, затоа што се повеќе се користат од луѓето, и од тука направивме уште еден градски парк. Така, токму тоа беше моето следно прашање. Предвидувате изградба на пешачки патеки. Дали тоа ќе биде на тоа место каде што се сега или ќе има продолжување на веќе постоечките? Не, ние, значи, со проектот изграда на водоот висока зона Лев Брег, каде што се закопаат цевките што се за Лев Брег, се направи една прилично равна површина од 2-3 метра. Значи, под врстој дел направивме проект, проектот има и градежна дозвола, значи проектот аплициравме со Косово на повикот и се надевам дека ќе го добиеме тој проект. Врз тоа е предвидено да се направи рекреативна патека со клупи, со осветлување, со сите оние пропрати содржини, кој ќе биде искрено кажено убаво место за рекреација за кривопаланчани. Добар дел од кривопаланчани, пе јас сме знаеле да прошетаме по старата градска вада. И тоа е, ќе биде едно уредено место во кое ќе може да се шетат. Исто така предвидуваме рекреативната патека до новиот пат за кај манастирот Свети Јахим Мосоговски. Тоа е местоста Бабиндол, значи да го регулираме долот, да направиме регулација на долот, да направиме рекреативна патека и патот новиот што го направивме да се користи во тој дел на Кривопалан. Така, споменавте дека со овој проект ќе направите место кое што ќе биде убаво за сите. Како ќе ги добиете гласовите од пензионерите, од младите лица од Крива Паланка? Што конкретно предвидувате вие во вашата програма за младите и за пензионерите, а вклучително на тоа сепак, нели, немаат право на глас, но дали предвидувате и нешто за најмалите?
Pa vidite da vi kažem, zanajmalite predvidujem izgradba na dve gradinki, odnosno jednata u selo Konopljica i predvidujem do izgradba na centralnata gradinka u Kriva Palanka, što je u centralno to gradsko područje, zato što ta je vek je mala za deset. Za pogolemite mladi, bih rekao, kako во времето како сум ја градоначалник со помош на владата на ВМРО ДПМН се направени толку спортски содржини што искрено кажано само човек за инат би рекол дека не е така. Направивме спортска сала, тениско игралиште, повеќе наменско игралиште во Крива Паланка. Направивме повеќе наменско игралиште во село Конопица. Такво нешто никогаш не било направено. Такво некогаш нешто никогаш не било размислувано да се направи во Паланка. Ние направивме на времето убаво фудбалско игралиште, онака како што го направивме, така и стои. И тоа е. Но овие нови содржини што ги направивме, целиот дел го направивме да биде еден спортски комплекс во кој се повеќе се користи. Јас се изненадив, кога гледам дека децата во село Конопница дури навечер во 11 часот, јас гори светлото, викам дали така оставено и во 11 часот поминав да видам тие играат на повеќе наменското игралиште и тоа е добро. И тоа е добро, еве. Мора да кажам дека пред да дојдам градоначалник, за младите, за спортот многу малку се внимаваше и се размислуваше, им се пружаше. Сите спортски клубови кои ги користе училиштите сали во Крива Паланка плаќаа на школите. Јас кога дојдов за градоначалник тоа го укинав. Значи почнаа и каратистите, и пинбогарите. Ние може да се пофалиме дека имаме 70% од репрезентацијата на Република Македонија е составена од деца од Крива Паланка за пинпонг. Тоа е успех. Каратистите имаат огромни успеси. Значи спортот почна одбојка, кошарка, се повеќе и повеќе почна да се развива. Не остана да се смени, односно да се доведе подот во основното училиште Илинден, во спортската сала која на вистина проблеми треба да се доврши и сметам дека со овие содржини и предвидуваме уште две баскет игралишта во општината и да го досредиме игралиштето што е во старата каса, исто така може да се користи. Така, кога веќе го споменавте спортот, морам да ве прашам и вашиот против кандидат, кога говоревме за спортот и за младите спортисти кои што ги има од Крива Паланка, а секако знаеме ние како медиум затоа што известуваме за сите успеси на младите спортисти, тој вели дека сите оние кои што се од Крива Паланка повеќе се надвор од Македонија, надвор од Крива Паланка, отколку да се во собствениот град и дека повеќе имаат успеси за други клубови отколку за собствениот град. А видете, сепак може се да каже. И во овој дел е тие се деца од Крива Паланка и тие се научени во Крива Паланка. Еве ние имаме и да ви кажам фудбалер кој игра од Паланка во Италија. И тоа е успех за Крива Паланка, ама тука пошто тоа е репрезент. Тоа е репрезент. Значи, не можеме така да гледаме само за да нападнеме на некој начин. Еве јас ќе кажам нека одговори зошто им наплаќаа на децата во школите кога учеа, кога држеа тренинзи. Во училиштата, зошто им наплаќа? Дали ќе се збогател училиштето со тоа што ќе земело од еден спортски клуб 3000 и 5000 денари? Затоа, тие деца го плаќаат тоа. И сега, која ќе треба да даде, да речеме, 100 денари членарина за ова, треба да даде уште 100 денари за да се користи салата. Тоа се... Еве. И сега, децата ни бегале, зошто? Градоначалникот е крив. Секој успех на секој дете од Крива Паланка, дали се каратисти, пинпогари, сум го обележал. Сум го обележал. Ние сме горди што имаме од Паланка балкански шампион во карате од децата. Балкански шампион имаме во карате. Па тоа е детето доби награда во Турција. Па тоа е успех. Им приредив прием на децата. Направивме торта. Секој сака свое да му се обрне внимание. И тоа ќе го правиме и ќе го направиме. Зошто ние сме општина која се грижи за граѓаните и треба да им дадеме уште поголем
постиг за да продолжи тоа да го работи. Така, Крива Паланка, освен по спортот и по младите спортисти, е позната и по културата, по богата култура и културни манифестации кои што се одржуваат во Крива Паланка. Предвидувате ли, доколку станете по трет пат градоначалник, некои нови културни манифестации, подобрување, збогатување на веќе постоечките? Апсолутно. Значи, јас може да кажам, еве, и да се пофалам, дека голем број од тие културни манифестации за прв пат се направени од како сум јас градоначалник. Значи, ние направивме театарски фестивал. Направивме джип рели, да ги запознаеме убавините на Согоските планини. Направивме пифтијада, направивме компиријада на некој начин или народ. Значи, фолклорниот фестивал беше неколку години имаше прекин. Го продолживме фолклорниот фестивал. Значи, поготово летата ни се културните, лета ни се богати. Секој втор ден имаме нешто што се случува во градот. Направивме музеј. Како јас станав градоначалник, таа просторија каде што го направивме музеот, поранешен градоначалник тука направи кафана. Тоа беше кафана во старата зграда на домот на Арава. Од тоа направивме музеј кој има историска, археолошка и етнолошка постапка, која ќе ни дојдат гости од било каде од странство и на нас како општина, па и на граѓаните ги носат у музеот да видат. Тоа е една одлика на нашата историја, на нашата култура, на културата и историјата на градот. И тоа не може никој да каже дека не ми припаѓа мене како иницијатор за тоа. Значи, иницијатор имаше и од други луѓе, Драган Величковски, например, беше тој што цело време ги водеше тие работи, но сепак му требаше некој кој тоа ќе го одобрува, кој ќе го поддржува и направивме музеј од Крива Паланка. Такво нешто никогаш немало. И ќе продолжиме со културата, ќе градиме културата и со колониите кои се одржуваат, ликовната колонија, Копаничарската колонија во манастирот Свети Јаќи Мусовски. Имаме, го возобновивме во село Конопница поклонението на Свети Теодор Тирон. По тоа направивме конкурс за карикатура на тема Снаа и Свекрва. Па добивме карикатури 180 од некаде околу 90 земји од светот. 180 карикатури добив. Еве 3 години се одржува тоа. И тоа е навистина интересно. Тие карикатури ги носиме после во Шуме, во Бугарија и на други места ги носиме. Каде што луѓето беа изненадени од тоа изненадени. Не били изненадени, него секоја самата карикатура... Самата тема интересна. Темата интересна и самата карикатура на сите е во, како да ви кажам, во спрега на она раздорот помеѓу Снаата и Свекрвата и синот во средине, така, односно сопругот. Така. Крива Паланка по својата местоположба е исто така исклучително место за развој на туризмот. Дали нешто посветивте и на ова област? Видете, во Крива Паланка ние имаме една прекрасна планина, Особовската планина и манастирот. Манастирот се повеќе и повеќе се посетува од страна на странски туристи. Особовската планина интересно е тоа што ние сме на северната страна, Кочани е на јужната, Ќустендил е на источната. И Кочани и Ќустендил имаат какви такви скијачки терени. Но за на тоа направив студија за развој на зимскиот туризам, односно за развој на планинскиот туризам на Согорските планини. Студијата ни ја правеше реновирана куќа, која ја има правена студијата за Банско, за Боровец, за Пампорово, значи од Бугарија, куќа која се занимава со тоа. И ние добивме, навистина, еден квалитетен материјал. Но тука, според тој материјал, се представени, значи, три пункта за скијање. Тоа би било Калин Камен, Царевров и Сокол. Се спуштаат додолу и се качуваат еден... Од долу се качуваат, така, на било кое место. Потоа, оваа студија сублимиравме со студијата на источниот регион,
odnosno со кочани и пробишти. Се направи една заедничка сублимирана студија и се тоа е предадено. Затоа што, знаете, ние паланчани порано сме викали, леле, колку убава планина за скијање имаме, гле какви терени за скијање, види ован. Точно, но еве да дојде некој странец да сака да вложи, ние не можеме да кажеме, ајде, еве тие планината прави, него ние треба да имаме, еве, сме испитале тука, може да има жичара тука, може да има гондоли тука, може да има влекачи и така натаму и така натаму. Првото што сакам да го направам и у првите работи е, доколку ја добијам до вербата, е да направиме два ски лифта влекачи. Значи, па и да ги земеме на старо, затоа што по западните земји тие ги може да се најдат на старо, за да можеме да почнеме од нешто, за да може да ги поставиме и доволно за почетокот криопаланчани да идат горе. Две години ќе биде и бесплатно го треба. Да се стекне на навика за скијање, а сметам дека тоа не се кој знае колка ви пари и општина Криопаланка ќе може тоа да го направи. Дали со јавно-приватно партнерство, дали со задолжување, со кредит или нешто слично, ќе може. Но ние мора да почнеме од некаде. Мора на некој да му покажеме дека тука имаме убаво место на скијање кој ќе се заинтересира за да вложи поголеми пари. А вака само како проект им го имаме, затоа што искрено кажано, тој проект како што е, тоа е со милиони. Треба да најдеме некој стварно кој е заинтересиран и кој може тоа да го направи. Така, споменав на почетокот, изборната кампања веќе влегува во последната недела. На почетокот на изборната кампања и вие како кандидат за градоначалник со вашиот против кандидат подпишавте кодекс за фери демократски избори. Ке имаме ли фери демократски избори со оглед на тоа дека вие велите дека сепак фер кампања нема, меѓутоа ке имаме ли мирен и изборен ден на 15-ти? Видете, јас како што кажав и кога го подпишавме тоа и кога се поздравивме, јас го реков баш она, ние сме криопаланчани и треба да се сретнеме и утре и изборите ќе поминат. Ќе дојде 16-ти, 17-ти, треба се видиме како луѓе. Гледам дека од СДСМ веќе тоа не се почитува, почнуваат да фрлаат некои летоци, дека сум местел тендери, дека сум правил ова. Видете, шеф, односно раководител на комисијата за тендери, е токму сопруга на еден ивен советник. Како можем јас да ги местам тендерите? Кога сега сета таа работа е компјутерски. Она е, значи, она е главна за тоа. Како можем јас тоа да направам? Друга страна, вика давани тендери на албански фирми. Кој ќе си добија, тој ќе го земе. Па еве таа една албанска фирма во моментот собственикот на фирмата е кандидат за градоначалник на Студеничани од СДСМ. За реакција му местам тендери, еве ако е така. Мислам пишуваат на различни глупости по Facebook. Се пишуваат по зидови на приватни луѓе. Нешто што не е во ред, доколку не престанат и ние ќе почнеме така да правиме и ќе ги доведеме во една ситуација да најмалите луѓе, најмладите се скараат, се степаат. Тоа не ни треба. Тоа не ни треба. Нема да добие Боријанчо ако направи овие флаери или да ги расфрла по цела општина. Еве, стендери, па овој зима, па оној зима. Видете, мојата имотна состојба била добра и пред да бидам градоначалник. Јас сигурно, како што пишува дека за 10% ќе се продадам, нема да се продадам. И мене ми е многу поскап образот него било каков тендер или што е и како. Доколку сметаат тие дека треба да дојдат на власт за да ги местат тендерите, ќе им кажам дека не може да го направат тоа. Затоа што законот е јасен. Како оди тендерот, што оди. Не може да го направи тоа. А мене, образот ми е многу поскап и од 50 и од 500 000 евро. Арсо никогаш нема да дозволи некој да рече јас му дадов 200 грама кафе да ми заврши работа. Не 2000, не 20 000, не 200 000 евро.
Не, 200 грама кафе му дадов да ми заврши работа. И нека дојде било кој, еве, јавно кажувам, било кој што работел во општината Крива Паланка, да ме погледне во очи и да рече дека еве ми побара 200 грама кафе, не зборам за нешто друго. Или 2000 евра или 5000 ми побара да му дадам. Нека али вака да ме погледне во очи и да каже, се, вака да пишуваат, може се и се што да пишува. Секакви гнасоти може да пишува, но вистината е таа. Нели, сите ние сме луѓе, сите ние так. Во еден момент доколку сме дале, па ми е криво што сум дал, па ќе кажам. Е таков човек, нека ми го донесе што е. Зошто на 15. октомври граѓаните на Крива Паланка треба да го заокружат бројот 13 и со тоа да гласаат за вас како кандидат за градоначалник? Па еве, јас на крајот, ако е веќе ова крајно прашање. Так, сепак е последно. Јас ќе ги повикам граѓаните гласа за број 13, на основа на сето она што е направено. На основа на еден континуитет на работа, која е наметна во општината, која се гледа. На основа на сите оние мои ветувања што сум им ги кажал, сум ги исполнил. А никогаш не сум ветил нешто, а да не го исполнам. Значи, секое моје ветување е исполнето. А никогаш не сум разговарал за нешто што не можеме да го направиме. Значи, се случувало да, еве, дојдат луѓето да побараат нешто. Ја подобро да му кажам сега дека не можам да го направам тоа и дека не е. И ќе искочи, ќе биде лют, ама после еден сат кој ќе му помине лютината, ќе рече, добро, барем не ми излажа, ќе барам друг начин. Значи, и програмата, и отчетот се дела кои треба да се почитуваат. И она што сме го кажале, дека ќе го направиме, и она што сме искажале дека сме го направиле. Мислам дека имам многу направено за Крива Паланка. Слободно може да кажам, може би е малку нескромно сам за себе, дека ниједен градоначалник досега не направил толку како ја што сум направил. Ниеден градоначалник не обрнал внимание на општината толку како ја што сум обрнал. Искрено кажано, ја сменив личната карта на градот. Така да сметам дека граѓаните треба да гласаат за реден број 13 за мене и за советничката листа, затоа што без советничката листа јас нема да можам да работам нормално како што би требало да работам, да гласаат за да продолжиме да градиме. Да не да одат на проверено, да не одат на нешто што некој ќе им ветува се и се што, а на крајот кога ќе отидат, ќе рече, ама и ветивте. А па знаете, не можеме сега и како. И едно друго. Овој народ не еднаш бил излажан од СДСМ. Овој народ неколку пати бил излажан од СДСМ. Беше излажан прво за вработување на поеден член од секое семејство, па преку тоа дека нема да има двојазичност на цела територија на Република Македонија, а сега гледаме дека двојазичноста веќе чука и на вратата на Крива Паланка. И ветија дека нема да има емигранти на територијата на Крива Паланка. Ја себе, како градоначалник, добив писмо од Министерството за труд и социјална политика, во кое бараат ова е званичен документ во кој барат Министерството за труд и социјална политика ви се обраќа со цел ваше запознавање и добивање мислење по однос на содржината на текстот на стратегијата за интеграција на беглаци и странци за периодот 2017-2027 година. На ова писмо јас како градоначалник одговорив дека ние не се согласуваме со стратегијата и со населувањето на мигрантите во Република Македонија. Сме против тоа да од земја која е транзитна да престане во земја, да прерасне во земја која ќе се населуваат и уште други, затоа што си имаме свои проблеми, свои социјални случаи кои треба да ги решаваме и така натаму и така натаму. Овој документ го дадов на Советот на Општина Крива Паланка да го верификува, односно да даде Советот своје мислење по моето мислење што го дадо. Од страна на советниците на ВМРО-ДПМНЕ бев подржан
за негативното мислење по стратегијата, додека од страна на советниците од СДСМ беа воздржани. Значи, тие се уште немаат мислење за тоа. Тоа значи дека ако им кажат дека ќе треба да се градат и во Крива Паланка кампови за мигранти, тоа ќе се прифати. И за тоа сметам дека луѓето треба да размислат за што гласаат и како гласаат. Овие избори се многу важни. Овие избори ќе кажат многу како ќе оди иднината на нашата држава, не само на Крива Паланка, и на нашата држава како ќе оди иднината. Овие избори се многу важни. И јас тврдам дека многу луѓе кои гласаа за СДСМ на претходните избори, кога велеа дека нема да има двојазичност, а гледаме дека двојазичността чука и на вратата на Крива Паланка, се каат и ќе се каат и ќе бидат виновни пред нивните поколенија. Нема потреба од двојазичност во Крива Паланка, каде што немаме, ама баш ниту еден албанец. Така. Баш ниту еден албанец. Ви благодарам за одвоеното време што бевте наш гостин, што споделивте со тоа зошто барате по трет пат поддршка од граѓаните на Крива Паланка за да станете по трет пат градоначелник. Јас само ќе ви посакам среќа. Последните денови од изборната кампања да протечат мирно во фери демократска атмосфера, таков да биде и денот на 15 октомври и после 15 октомври секако ќе знаеме кој е идниот, односно градоначелник, дали вие или вашиот против кандидат. Благодарам уште еднаш. Благодарам што ме поканивте во емисијата, задоволство ми беше. Па повторно ќе кажам, изборите да бидат мирни, фер и демократски и нека победи подобриот. Така, благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, тука и крајот на оваа емисија посветена на локалните избори кои што ќе се одржат на 15 октомври. Мој гостин и соговорник секако и ваш пред малите екрани кандидатот за градоначалник од коалицијата за подобра Македонија и актуелен градоначалник на Крива Паланка Арсенчо Алексовски. Благодарам што не следевте.